Стрижачите на овци во Штипско ги земаа ножиците во раце, почнаа со стрижење на овците во стадата. За оваа професија повеќе не раскажа 66 годишниот штипјанец Донче Гоцев, кој вели дека работата е многу тешка, поради што и младите не сакале да ја работат. Занаетот го научил од својот татко, кога имале стадо со овци, но ги продале. Сега додава дека доаѓа да стриже овци за да заработи некој денар, да не седи дома. Овоа го научил од татко ми. Тежок занает ли ова? Многу тежок занает. Тоа е тежок, никој, сите ги молиме, не сака никој да стриже. На газди вие са 1200 овци газда има. И стрижеме тука 2-3 дена еве. Во една сезона колку овци ки стрижите? Па до 500. 500 овци, 7 души. Има ли некоја посебна техника, еве, што само со едни ножици се работи? И други резерва носам. Ако ми се откажат овие другите. Работата на стригерите не била доволно платена, смета Гоцев, ниту волната имала добра цена. И мало кажуват, две партии взимат вуна, ама по 25 динара, многу ефтино. Многу малку пари. Лани 40 динара, сега 25 динара. И ние ефтино стрижеме, многу стрижеме ефтино. 25 динара, ваа овца ја стрижам јас. Една овца 25 динара. Времињата не се како порано, забележува Гоцев. Според него добро е што се уште имало интерес за откуп на волната. Во Штипско ја откупувале две компании кои ја извезувале на пазарот во Турција. Традиционално за празникот Ѓурѓовден во Штипско почнува стрижењето на овци. Стригери се помалку има, а и овци за стрижење. Стадата со овци од година во година се намалуваат поради болести, но и подолготрајната криза во овчарството, наметната од ниските откупни цени на млекото и месото. Како и да е, оваа професија е добро платена во странство. Во Германија за истрижена овца стригерите наплаќаат повеќе од 2 евра, а за стриг на 100 овци дневно може да заработат и до 230 евра.